Бевме на маратон во Куманово. Маратонот се вика Born to Run и се одржува веќе трета година во Куманово. Тој се на 10 и на 3 километри. Нашата екипа настапува на 3 километри. И имавме успешен настап со прво, второ, трето во машка и прво, второ, трето во женска категорија. Но оваа година имаше категорија лица со посебни потреби и така ја извојувавме победата. Секогаш е убаво да се учествува на било кој настап. Имаме, учествуваме и на други настапи, но оваа година беа посебно задоволни, затоа што имаше и за нив медали, имаше и за нив награди. Мислам, посебно имаше добри импресии. Досега сите успешно стигаат на целта за тие 3 километри. Прво место го освои Коста за некои 15 минути ги истрча, а потоа другите, секој според своите можности. Спортуваат и машки и женски кај нас, во нашите. Значи, спортуваат и атлетика, најмногу се спортува и фудбал, кошарка, пинг-понг. На тие имаме одено на натпревар. Така да, добро е. Задоволен сум од нив, секој спрема своите можности покажува што може, секој се труди. И така, имаме успеси. Три пати во неделата имаме посебен спортски терен и еднаш работиме атлетика, еднаш работиме фудбал, кошарка, пинг-понг. И така го исполнуваме времето и на тој начин им се помага и нив. Значи, и физички истегнување, работиме и со некои лица кои што не можат да работат, работиме и на физичкиот дел за истегнување, за подобрување на моториката и тоа го работиме со нив, секој според своите можности. Целта е сите заедно да уживаат во спортот, да се натпреваруваат, да видат како изгледа тоа. И на крајот задоволството е големо кога ќе се постигнат успеси. Како го доживеа последниот настап во Куманово, Коста? Преубо. Према Порака, голема благодарност до Порака Неготино. Како се чувствуваше, ете, кога стигна прв? Радост. Снага. Големо, ми се тресеше снагата, реков дека сум прв, кој ми рекол дека сум прв и голем успех за мене. На маратонот прво место да бидам. Јас се викам Петковиќ Кристина и ја победив прво место, добив мајца и на 3 километри и патики добив. Ние сме Порака Неготино, во Куманово трчиме атлетика, си добивме маичка и медаља и патики. Во Куманово не беше тешко, добро беше за трчањето. Беше све океј беше. Се трчав ја јако до смарото, до трчањето, до таму стигнав и вика: „Севда, браво, прво место.“ И добив мајца и патики. Бег на терка, убаво трчах на 100 метри, на трето место го земах и мајца, и две мајци, и фуџан. Ов година пак за и Куманово, значи, треба да бидам и прво место и да освојам и медал.